Добро, денеска што е? 14 мај ли е денес? 14, или 15? Денеска е 15 мај. Ево ги мајсториве, градители. Одлично. Денеска почнавме да аирлија требаше да залиеме, бре. Овај, почнавме да ги редиме плочкиве. Сѐ уште не може да се види, меѓутоа може да се насети како убаво ќе стане овдека после некое време. Така што за потребите на нашиот документарен филм, еве уште некоја минута снимен материјал. Ова ќе биде навистина репрезентативна библиотека. Јас ќе снимам овие денови постојано, да видиме како напредува градењето и да имаме една хронологија на настаните за потребите на библиотеката. Добро. Денеска е втор ден од работење со поставување на плочките. Еве, некогаш старата библиотека, стариот оддел за белетристика почнува да добива свој нов лик. Еве, денеска, како втор ден од работа, веќе почнува да се создава новата архитектура. Може да се види дека мајсториве прилично прецизно ги тераат линиите и со одредена намера се оставаат овие знаци, за да се направи една симетрија, истото како методологија беше применето на редење на коцки и минатата година кога се реновираше дечиот оддел. Еден спрат подолу. Така што, еве, денеска може да се види како се тера оваа работа, до каде е стигната, а веќе од наредниве денови ќе почне да добива сосема друг лик сѐ што тука гледате. Мајсторе, што ќе кажеш? Готови ли сте за денес? Да. Готово, а? Да. Кога ќе продолжите? Утре сабајле. Утре продолжувате. Добро. Добро напредува ова, а? Васко, што мислиш ти, добро ли е ова вака со овие детаљи? Не, за брзина не треба да се брза. Ќе си работите полека, али ова многу дава на, многу го оплеменува на друг начин просторот. Али, ако веќе ставам, ако правиме ваму некаде. Добро, вака? Да, добро. Ја би ти предложил или четири плочки, или девет плочки. Добро, ќе те слушаме. Ќе дојде поголема шара, ќе дојде до поголем израз. Добро. Подобро ќе изгледа. Поголем квадрат ќе биде, да. Ќе те слушам, обе, мајсторе, ние не сме најпаметни, не знаеме све. Ние може само да дадеме предлог, а ќе го разиграме просторот, или четири, викаш? Или девет. У, па со девет ќе изгледа убаво. Па, метар на метар, добре. Браво. Мајсторе, како иде, бе? Добро, денеска е некаде пети, шести ден од работањето на подот во одделот за белетристика. Еве, Сѐ уште во фаза на изработка една фина апликација од плочки. Ќе видиме на крајот како тоа ќе изгледа. Значи, некаде 15-ти, 20-ти ден откако почнавме да го реновираме одделот за белетристика. Дел од зидовите веќе се поставени со венге и верица, оплеменета верица, како што беше планирано. Сѐ уште сѐ е во фаза на изработка. Еве, отприлика може да се види дел од зидовите како се поставени. Во моментов се работи на подот, но паралелно со подот се работат и зидовите. Еве апликацијата која што е на некој начин асоцира, символизира шаховска табла и на просторот во идеална симетрија му додава на убавина. Сѐ уште е рано да се согледа како сѐ тоа на крај ќе изгледа. Сепак, за потребите на документирање на целиот овој процес го снимаме и ова што сега се случува. Марина, здраво. Добро, еве, работиме. А што е сега со ова? Тоа е апликација која што ќе биде поставена на... Многу е. Еве, Марина се интересира, Да. Но и јас да објаснам за потребите на нашиот филм, документарен филм, дека тоа е гранит. Дека оваа апликација ќе биде поставена на влезот од одделот за белетристика, но кога ќе дојде време, тоа најверојатно ќе биде наредната недела. Арвена. Археолошки дневник. Откако почнаа да се прават плочките, мислам дека веќе имаме некоја поконкретна ситуација. Веќе може од оваа страна, од овој агол на одделот за белетристика, да се забележи дека поголемиот дел од подот веќе е завршен. Она што ќе биде карактеристично за оваа просторија, а што треба да остане запаметено како документација е што овој оддел овдека, кој што овој дел овдека, кој што практично доаѓа во задниот дел на